Od utre, znači, nije danas kad smo pratili dopisi do finansova policija za da se napravi uvid vo finansovo to rabotenje na IVZ. Tako da čekame vo svekoj moment da dođe finansova policija, da utvrdi rabotata kako što е работено до сега и од утре натаму си даваме порака, си даваме заклетва и ќе се организираме како ИВЗ, како верници и така натаму. Вашето име и презиме? Скендер Бузаков. Значи вие ќе бидете новиот поглавар на ИВЗ? Да, да, јас сум веќе. Врз основа на сите внатрешни акти и врз основа на судско решение. Чекавте 5 години за да се донесе вакво решение? Па чекавме, ние ги направивме сите демократски чекори и во демократски начин и во демократска атмосфера постигнавме до ова. Очекувате мирно предавање на функцијата? Па, видете сега, во обзир дека тој направил тука фамилијаризам и вработени, не знам колку фамилиарни, вработени, не очекуваме такво нешто, но тој, ако си има жалба, ако мисли дека има право да се жали, нека се жали, си ги има своите постапки. Значи, ние си постапуваме со институциите.